Општина Карпинци го проектира буџетот за наредната година. Ќе биде рекорден, креативен и во функција на граѓанските приоритети. Ќе имаме рекордно највисок буџет во историјата на општина Карпинци, а ќе биде пред се со еден висок процент во делот на капиталните инвестиции, односно проекти кои што граѓаните, жителите на општина Карпинци ќе имаат можност да посведочат еве во следната година на една голема градежна офанзива во повеќе населени места. Консултацијата со граѓаните како да се трошат парите ќе започне бргу. Она што е за нас важно, секогаш да ја нотираме потребата на граѓаните, потребата од проблемите кои што ги имаат граѓаните во моментот, но и сите оние потребни проекти кои што би биле значајни во делот на пред се патната инфраструктура, во делот на спортската инфраструктура, меѓутоа и други проекти кои што се важни и ги има во нашата програма. Новиот буџет опфаќа и неколку капитални проекти. Се работи за десетина улици кои што веќе пролетта очекувам да се започнат со изградба. Потоа две игралишта ќе добијат, две спортски игралишта во селата Карбинци и Радање ќе добијат нова модерна тартан подлога. Еден голем, исто така значаен проект ќе биде и во селото Долни Балвана, тоа е оној познат одводен канал Герен, кој што ќе добие уредување и покрај уредувањето на каналот ќе изградиме еден помал плоштад како урбана точка во ова населено место и неколку други проекти кои што, пак ќе кажам, поголеми инфраструктурни во делот на патната инфраструктура ќе бидат реализирани во текот на следната година. Усвојувањето на буџетот од страна на Советот треба да се случи во декември. Очекувам некаде до средината, односно до крајот на месец декември или втората половина, еве попрецизно, на месец декември да биде донесен точниот, конкретниот буџет на општината за 2025 година, на Советот на општината и со тоа да започне и постапката за вчитување на самиот буџет и реализација веќе во месец јануари.